Оно што генерално сега веќе е правило дека кај трудниците се прави уринокултура уште во стартот на бременоста, заради тоа што присуство на зголемени концентрации на ешерихија коли, па и на други причинители, се сериозен ризик по здравјето на плодот. И во ваква ситуација ризиците се или од тип на предвремено, спонтан абортус, предвремено породување, или од тип на породување на деца со помала телесна тежина, пукање на плодови обвивки. Има големи ризици заради што се препорачува да се третира. Иако велиме внимателни сме кај во бременоста, трудниците, така, во бременоста, што да правиме, што да преземеме, меѓутоа, во ваква ситуација се третира обавезно и не само што се третира, туку и понатака се под контрола тие кои што има проблем, за да се види да не дојде до рецидив и до повторување. Има неколку антибиотици што може да се користат во текот на целата бременост. Нема голем избор, ама има неколку антибиотици и гинекологот соодветно ќе ординира зависно од причинителот.